повеќе заинтересирани луѓи од земја и од странство кои што сакаат да инвестираат во овој објект кој што се наоѓа позади нас, кој што со години е руиниран, беше прекрасен објект на времето, но заради приликите да не ги спомнуваме во изминатиот период е таков како што е. За мене како градоначалник е битно што таа заинтересираност веќе почнува да се движи со конкретни мерки, односно голем дел од тие луѓе сега имаат некако, како да се изразам, како надпревар помеѓу нив за кој да стигне да биде како концесионер или било што во наредните 30 години, 40, за да може да стопанисува со ова детско одморалиште позади нас. Тие се интересираат и во локалната самоуправа, но исто така и во државните институции, од програмите кои што се од европските фондови, ИПА програмата, за да можат овој дом да го вратат во светлото како што беше.